Nije u april, izlivavme su projekcije od 4,1% ekonomski rast za ova godina. Vek je jasno da to i nema da se ostvari, odnosno ki vide ponizok. Во моментот ги работиме проекциите и за недела до две ќе излеземе јавно да кажеме колку се нашите најнови очекувања за економскиот раст во оваа година, а и за наредната година. Доколку се реши сегашната ситуација, доколку имаме политичка стабилност, тоа би било многу подобро за нашата економија.